И добродојдовте во мојата прва епизода. Значи, денеска ќе ви покажам како да ставите текстур пак во Майнкрафт. Значи, многу е лесно. Значи, еве, како што можете да видите, ја имам веќе симнато текстур пак. Значи, ќе имате линк во дескрипшн за еден многу добар текстур пак. Не многу добар, ама онака за преживување. Многу е подобар од обичниот текстур пак на Майнкрафт. И ајде да започнеме. Еве, јас симнав еден обичен, не е тој што ви го кажав сега. Е, симнав. И сега, што треба да направите? Го зимате, ќе го симнете. Текстур пакот ќе го симнете. Ќе идете после app data. Потоа ќе идете во фолдерот кај што пишува Майнкрафт, па ќе идете во Resource Packs. Е, како што можете да видите, еве го Resource Packs фолдерот и само ќе го земете текстурот и ќе го префрлите во Resource Packs. Е, и ова да го префрлиме. Ете, гледате, луѓе, не е многу тешко и тоа е тоа за оваа епизода. Значи, фала што гледавте, сабскрајбнете, лајкувајте го моето видео и исто така шернувајте го и кажете што мислите за моето видео во коментари, предложете некои игри за да ги снимам и ќе се видиме во следната епизода. Чао!